Борче се посвети на проблемот во Стајковци да се донесе студија на ерозија за ерозијата на Скопска Црна Гора, да се види од каде настанала поплавата. Направено пошумување со 15.000 багреми на дел од планината. Во постојана координација со МВР се внимава на дивократците, а пошумувањето продолжува. Одводните канали се чистат редовно и ќе се чистат. Предведовме и работиме на илјадници нови квадратни метри, нови јавни зелени површини. Заедно со бизнис секторот, отворивме нови 4000 работни места во 15 нови индустријски зони. Изградивме 48 километри патишта, булевари, улици, 23 километри водоводна и канализацијска мрежа, 10.600 метри квадратни пешачки патеки,